Хуманитарниот конвој испратен од курдските автономни власти за помош на луѓето во регионите уништени од земјотресот под контрола на бунтовниците беше блокиран од сириската опозиција. Откако го поминале последниот безбедносен пункт под контрола на курдите, на камионите вчера не им било дозволено да го поминат пунктот Ум Ал-Жулут, а блокирани се и денеска. Станува збор за 30 цистерни полни со дизел и керозин, без кои не можат да работат машините кои се користат во спасувачките операции, како и хуманитарна помош, во кебиња, топла облека и храна. يعني هل إيصال المساعدات إلى الناس أصبحت مشكلة سياسية أو أزمة لا نستطيع حلها؟ هل نحن بانتظار أحد أن تمطر السماء بالمساعدات لنا؟ طبعا نحن سوريين وصرحنا بأننا حتى أن أراضينا وكافة مناطق شمال وشرق سوريا مفتوحة لإدخال المساعدات من أي جهة كانت. Сириската организација за граѓанска одбрана, така наречените бели шлемови, кои функционираат во северозападна Сирија, соопштуваат дека ситуацијата во овој дел од државата е апсолутно катастрофална. Според проценките, медицинската помош и лековите во овој дел од земјата ги покриваат потребите на едва 20% од луѓето кои живеат таму. Истовремено и Светската програма за храна потврди дека има се помалку резерви храна во северозападна Сирија, а речиси 90% од населението директно зависи од хуманитарната помош. По 12 годишната крва граѓанска војна, територијата на Сирија е под контрола на различни групи и повеќе региони подолг временски период се тешко достапни за меѓународните хуманитарни организации. Помошта за овие региони може да дојде преку само еден граничен премин од Турција или преку зоните контролирани од режимот на Башар Ал-Асад. Соработката со сирискиот председател е речиси невозможна, земајќи предвид дека западните земји речиси целосно ги прекинаа врските со него. Што се однесува до граничниот премин со Турција, по земјотресот тој беше затворен цели 72 часа. Иако сега е отворен, протокот на помошта е крајно ограничен поради уништената патна инфраструктура. Уништувањето предизвикано од војната во Сирија е најголемо во овој дел од државата, што води и до заклучокот дека катастрофалниот земјотрес предизвика нова голема криза врз другите хронични кризи во државата. А луѓето, без разлика дали се сирици или курди, го подржуваат Асад или нека од различните опозициони групи, останува впечатокот дека тие се оставени сами на себе.